Филипче, сите, брат. И, да. Он дошол през да држи, нема везе. И доаѓаат тука, сите се собираат, разбираш, докторов изваден од памет и вика: „Чекај, чекај, застани малку. Ти не си балетанот, не.“ „Ау, чекај бе, чекај, има уште еден Зоран, бе, ба ти, а тој не би, ти си небитен си, искача, туку си на трети спрат горе, будало, излагај.“ И татко вика: „Чекај бе, чекај, застани, ај, шо добив ја, бе, колку на лото, разбираш, шо добив ја? Тие се или А или Б, нема Ц, добро, сега има и Ц, ама добро. Али на почетокот е А и Б, така. Вика, шо добив ја?“ И докторот му вика: Татко ми се разочарал 500%. Распуштил Џамбо Ангјушеви и Кочо Ангјушев го распуштил, он за мазутот бил дојден нешто. Распуштил се. Го гледа ту Америка, Реган, Шварценегер. Све глумци. Па ние малци ли згодни глумци имаме? Ја да ви кажам право, сега за претседателскиве, ова, избори. Нели, многу сите се палат, жена претседател треба да биде или да не биде. И нели сега има скромни така излети, па лајкови собираат од Фејсбук. Али окей, све е регуларно, све е окей, све е, да, све е супер е тоа. Но си викам, бе, ја да се пријавам за претседател. А? Видиме. Дали исполнувам услов? Видиме, одма имам став, е. Одма се местаме, што ти е политика, курва е. А, одма, дали живеам у целибат, мирно, поштено и воспитано? Така е. Дали може да ми извадат, сега збориме за последниве 3 години, сега немојте да вадите од порано. Македонија некој, како се вика тоа, од маркетинг агенција, Александар, он е македонец, кој што доаѓа со мене, преговараме, се договараме, све окей, тоа се дешава февруар, почетокот на март, значи недела дена пред короната, брат. Мислам, короната у Кина си е, уште таму си фуче, ама кај нас не е дојдена уште. Оно, со македонски железници иде уште. За Битола. И тргам ја накај овако и сега вие што сте биле у Софија знаете дека тамо е прилично ладно. У октомври и септември дува многу јак ветер, а не па у февруар. Јас сум едно нежно дете, Боки се викам, израснат сум во Ново Лисиче, имам некои, значи, Боки се вика, што значи одредени геј моменти веќе во старт. Често пати се, мислам, некој да кивне у сала, можам да настинам. Имам одредени болки во гзните бутини од време на време. Пробувам да сум рекетар, нешто не ми иде, се курчам, ама не иде, брат. Се дружам со покрупни особи, посебно у последно време заедно и така натаму, но како и да е. Што ти е политика, курва е. Одма, дали живеам у целибат, мирно, поштено и воспитано? Така е. Дали може да ми извадат, сега збориме за последниве 3 години, сега немојте да вадите од порано. Дали може да ми извадат некоја афера со овој, со оној? Не може. Дали сум мајка на две малолетни деца и две малолетни кучиња? Тачно е. Дали ќе ја одржавам резиденцијата претседателска чиста? Така е. И имам план. План имам. Прво, првиот ешалон кој што кога ќе влезеш у резиденција строго ќе го држат струмичанки. Вакви се. Цицки, дугачки коси, гзиња и долги нозе. О, ако ќе влезе дипломатскиов кор да се збуни. Да не знае зашто дошол, кај влегол, а вие струмичанки веќе му се, опа, опа. Јас сум женет човек, ретко клецам, така да се. Чекај, детето ми има 4,5 години, задњи пат сум клецал пред 5 и нешто години, така да. Да, ќе се видиме. Може и тројка, брат, не ми смета. Можам и само да гледам, не е фрка. Да се дешава нешто. И сега татко ми многу сакал да има керка, овој Зоран Велевски, овој Зоран Велевски, се дешава што се дешава. Ја и керката на балетано Зоран Велевски сме родени во исти ден на гинекологија у Чаир у 9 сат сабајле и она е околу 10:30, 11. Значи сме 2 сата разлика. И нормално, во тоа време, овој, нели, балетанов Зоран Велевски, многу популарен, го имало по сите весници, радио станици, маѓио, по сегде го имало, не е битно. И на татко ми Зоран Велевски работи у железница, разбираш, небитен е. И што се дешава? Ѕвонат на телефон у железница, господине Велевски, битно ден, е, што, о, тука собирање, тука, па, о, иначе татко ми работел кај татко му. Као Мицко и Заев, истото е. А мајка ми работела кај татко и. Исти сме, само што не Свечениот ручек строго ќе има битолчанки. Оти зошто има графит секс со битолчанки, што нема секс со скопјанки? Оти проверено, бе, идам ја на проверено. Битолчанки ќе има у тие у интимниот ешалон. Војници да ми има со пушки, ненормално. Плејбој зечици полуголи има да ми стојат, бе. И ќе правам нон-стоп журки. Па да се знае, една журка, втора журка. Геови, сите има да ми доаѓаат на гости. Ќе се откријат сите, ќе се опуштат со мене. При тоа, меѓународно прашање, прашање за името, па ќе ги умрам од смеење. Ќе се смееме, ќе се зезаме, ќе, супер, кака, кик, о, потпиши ти тука. Потпиши ме, потпиши ме, бате. Е, сега не гарантирам дека евентуално со некој згоден фраер од Европско. Сеа таксистот се качувам у такси и ме гледа вака на ретровизор, ме гледа, ме гледа, ме гледа, ми вика: „Ти дрвосечач да не беше?“ Са језди да му теретана два-три месеца, ама пичка му матер, нема толкави руки да ти. Ако некој не ме знае, да се претставам, јас сум Бојан Велевски за тие што не ме знаат, а за тие што ме знаат, исто така, браво. Исто така Бојан Велевски. Иначе, као хоби се бавам со глума, стендап, а по професија сум баксус. Зашто сум баксус? Татко ми многу сакал да има ќерка. Значи, тоа е уште пред да се родиш си баксус, брат. Татко ми многу сакал да има ќерка, еве ја ќерката пред вас. Малце со брадичка, некои ситни израстоци. Колку да се знае. Не. И сум требал да се викам Тања. Едно велелепно и Е, сега не гарантирам дека евентуално со некој згоден фраер од Европска Унија нема да се плеснам се, јеби га. Душа мила, ризик, ја ќе пуштам срце се, тоа. Ќе отворам, ќе се ококорам. Не бе, само на Данкиња на селфи да прави со Обама. Ја у скут ќе му седнам. Оп, скандал. Оп, сите ќе не запамтат. Кој е бе она у скут што му седна на Обама, а? Ќути, претседателка на Македонија. Која Македонија, бе? Дај да ја дознаеме кој ќе, бе, рај, бе. Рај, бе. Рај, рај, рај. Што, само со брата ли да доаѓа? Абе, позгодни ќе донесам ја. Позгодни, бе, тоа овакви згодни глумци ќе донесам, бе, ќе инвестираме све ова. Што, само да се сликам ли? Не, па у скут седну и случајно. Испив малце. Оп, селфи, дингере. И така ќе завршиме работата. Абе, има план, бе, само треба да ти текне. И незе, брат, све е ја, мислам, ништо не е јасно, ама ај све ќе прогута татко ми, дедо ми, плех музика, све. Ама не е јасно што бара Драган Вучич тука, ме разбираш? Тој момент не е јасен. Жена. Мартин Вучич уште нема испеано песната на Евровизија, тогаш тоа, чисто. За тие што не сватија да им кажа. И вика, го гледа, вика, и жена вика: „Докторе, ја не сум пијана, тазе породена сум. Детево е вајда моје, оти не го видов.“ И ми го донесе. Али, оваа будала, цитирам, оваа будала, прв пат у животот гледам, кој е оваа будала? Оваа не е муж ми Зоран Велевски Балетанов. И докторот: „Чекај, чекај, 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 ама се застани. Ти си Зоран Велевски?“ Ало, железница е тоа, прегазам овде.